Денес сме 2 октомври, а административците не ги земаа 5% покачување на платата. Впрочем, и во многу институции не се исплати ни редовната непокачена плата. Владее вистински целосен хаос. Иако на седница на Владата на Република Македонија уште на 8.1.2019 година беше донесена одлука за утврдување на вредноста на бодот за пресметка на платата на државните службеници, деновиве 10 месеци подоцна, 9 месеци подоцна, 10 во 5 до 12. Министерката за финансии телефонски ги известувала раководителите на поединечните институции дека платата која што е веќе во процедура да биде исплатена, треба да биде сопрена, односно истата да не се исплати. Ќе преземе ли одговорност Министерката за труд и социјала за несовесното работење и за тоа што цели 9 месеци и беше поважно се друго, освен егзистенцијата на администрацијата? Почитувани, во редовна собраниска процедура беше пуштен предлог закон за изменување и дополнување на Законот за исплата на плати на Република Македонија. Предлог за законот за изменување и дополнување за Законот за плати во Република Македонија, поднесен од страна на Министерката за труд и социјала, беше закажан на редовна комисија на 7 октомври. Но по реакциите кои што го направи овој хаос, вчера попладне добивме известување за влегување на истиот овој закон во собраниска процедура, но овој пат поднесен од страна на група пратеници во скратена постапка. До кога непромисленото работење на министрите ќе се покрива преку пратениците во Македонското собрание? Без оглед на се, па дури и во наредната недела да се донесе законските измени, со што ќе се реализира најавеното зголемување, ова е некоректен однос на државата кон вработените и за ова бараме некој од надлежните конечно да сноси одговорност. Правата на вработените и обезбедувањето на подобра егзистенција било и ќе остане приоритет на ВМРО-ДПМНЕ. Без разлика на некоректниот однос на власта, ВМРО-ДПМНЕ ќе учествува конструктивно во предлог измените и ќе побара покачување на платите наместо на 5 на 10%. Наместо владата на Заев да се расфрла со пари за патување и прошетки на функционерите или за плаќање на десетици советници, мора да најде начин и средства за соодветно да ги покаче платите на административците. Ви благодарам.